За некои спортисти веќе започна вториот дел од спортската надпреварувачка сезона 2012-2013, а спортските амбасадори на општина Крива Паланка и сезонава се достојни репрезенти на своите клубови и општината, промовирајќи ги спортовите кои ги практицираат: карате, пинг-понг, кошарка, одбојка, фудбал, тенис. Повеќето од нив, екипно или индивидуално, изминатата сезона постигнаа врвни спортски резултати, а оние најуспешните, на гордост на тренерите и секако на родителите, се стекнаа и со статус на репрезентативци на Македонија. Со оглед на резултатите кои континуирано ги бележат кривопаланечките спортисти, локалната самоуправа прави напори за обезбедување што поквалитетни услови за спортување на младите од градот и достигнување уште поголеми резултати во иднина. Дека недостигот на спортски објекти е повеќе децениски проблем со кој се соочуваат спортските работници во општината е познато. Но во прилог на тоа, сите кривопаланчани и љубители на спортот наскоро ќе можат да здивнат, имајќи предвид дека спортскиот комплекс кој е лоциран на теренот кај постојниот градски стадион, чија изградба беше отпочната пред речиси 2 години, за непол месец се предвидува да биде завршен. Новиот комплекс предвидува изградба на спортска сала со површина од 1350 метри квадратни и капацитет за 500 гледачи. Тениското игралиште од 830 метри квадратни веќе е изградено и наскоро се очекува официјално да биде пуштено во употреба. А повеќе наменското игралиште со површина од 1230 метри квадратни паралелно се гради, со што веќе тековната спортска сезона спортистите од градот ќе имаат можност да тренираат и да се надпреваруваат на новите спортски терени. И ако тениското игралиште речиси цела година е изградено и ја исполнува својата намена и цел, оформен е тениски клуб кој го носи името на градот и во него неколку десетици ентузијасти веќе ги осознаваат и демонстрираат тениските перформанси и техники, се уште во фаза на изградба е повеќе наменското игралиште кое се гради на местото на некогашното ракометно игралиште, додека пак изградбата на спортската сала е во поодмината фаза, што навестува дека до крајот на февруари ќе биде финиширана. Изградбата на спортската сала во општина Крива Паланка е согласно проектот на владата на Република Македонија изградба на 35 спортски сали, а нашата сала е воредно интегрирана во проектот како 36-та. Изведувач на работите на овој проект во општината е акционерското друштво Пелагонија од Гостивар. Камен темелникот за изградба на спортскиот комплекс, каков што на Крива Паланка и недостасува и е повеќе од неопходен, беше поставен во мај 2011-та. А есента отпочнаа подготовките за изградба. Но со оглед на временските услови кои беа непогодни во текот на зимските месеци, повеќето активности тогаш беа одложени. Конечно, во текот на пролетта 2012-та продолжија, но бидејќи станува збор за габаритен објект со застојот во неколку наврати, ниту во 2012-та не можевме да се пофалиме дека конечно општината има објект според сите стандарди, каде спортистите од градот ќе продолжат да нижат успеси, како што тоа го правеат и досега. Иако тренираат, спортуваат и се надпреваруваат во сали кои за жал не се соодветни или не ги исполнуваат минимум стандардите за надпреварување во лигите во кои членуваат кривопаланечките спортски амбасадори. Екипата на Златен канал на терен изврши увид во тековните градежни активности во спортската сала, за одблиску да ви ја доловиме моментната состојба. Деновиве интензивно се гради, со оглед на убавото време, несвојствено за овој период од годината, со периоди во кои живота на термометарот се искачува и над 10-тиот одделок, што е добро, велат лицата задолжени за градба, кои работат со полна пареа. Нестрпливи сме да ја дочекаме светлината на денот, кога оваа спортска сала ќе ги вдоми првите кривопаланечки спортисти кои несомнено ќе се впишат во спортската историја на нашиот град. Ќе бидат првите кои во новата спортска сала ќе донесат нови победи и радости. Изградбата на спортската сала е во завршна фаза. Целата конструкција и фасадата се комплетни. Во внатрешноста уреден е трибинскиот дел, поставени се седиштата за публика. Основната кошулка за поставување на финалната подлога е завршена. Соблекувалните и санитарните јазли останува да се доуредат, со оглед на тоа што преостануваат само фините мерки и монтажа на санитарии. Осветлувањето е поставено во одреден дел. При посетата на салата наидовме и на првиот човек на општината, градоначалникот Арсенчо Алексовски, кој исто така нестрпливо очекува да биде завршен проектот за изградба на спортскиот центар со 3 капитални објекти, каде ќе се развива спортот во следните децении, чиј бенефит ќе го ползуваат сите идни поколенија во градот. Јас би рекол прво дека сум горд што како градоначалник во мојот мандат општина Крива Паланка ќе добие спортска сала. Ова беше едно од првите мои предизборни ветувања и еве можам да кажам дека на крајот на мандатот тоа успешно ќе се реализира. Сведоци сме на веќе завршната фаза на реализација на проектот спортски сали во Република Македонија и една од тие и во Крива Паланка се работат завршните
елементи во салата, се поставуваат седиштата кои веќе на некој начин се поставени, рефлекторите се поставени. Денеска разговаравме со Евана, ќе се приклучи струјата, значи и мислам дека до крајот на месец февруари ќе имаме свечено отварање на оваа спортска сала. Ова е само дел од изјавата на градоначалникот. На терен, во објектот во изградба, кој доколку се одвива според зацртаниот план, ќе биде мегдан за спортско докажување на бројни спортисти веќе наредниот месец. Интегралното интервју, кое се однесува на најавите за доуредување на целиот спортски комплекс, но и на неколкуте спортско-рекреативни инфраструктурни содржини во општината, проследете го во рубриката интервју, дел од нашето дневно информативно издание. Инаку, градежните активности, како што информираа надлежните за градба, продолжуваат согласно предвидената динамика и временските услови. А овој комплекс несомнено ќе овозможи услови за развој на сите спортови во општината и подигнување на свеста за активно спортување на сите жители од градот, без оглед на возраста. Спортскиот комплекс во Крива Паланка, во чиј центар е стационирана новата спортска сала, се очекува да биде главно збиралиште на спортистите, спортските работници, но и сите љубители на спортот од општината и пошироко. Според динамиката на градба се очекува до крајот на месец февруари 2013 година спортската сала да биде изградена.